Зголемувањето на приходите на земјоделците и промовирање на можностите за органско производство со цел добивање поквалитетни производи се главните цели на проектот за промоција на органското производство „Здрава нација“ што го спроведува Проагрофармери. Во седуммесечниот период од Проагрофармери организирале повеќе трибини, посети и работилници во населените места во општина Струмица за земјоделците да се запознаат со предностите на органското производство, придобивките од него, достапните пазари и пласмани и цени на чинење. Имено, денес огромен проблем во производството на посадочен материјал е заразата на растенијата со различни видови на бактерии, фунги, односно габи, а исто така и еден од најголемите проблеми се вирусните инфекции. Инвитро технологијата нуди можност да се обезбеди масовно производство на здрав посадочен материјал, ослободен од патогените организми, особено ослободен од вирусните инфекции. Од Проагрофармери велат дека со проектот успеале да го подигнат нивото на информираност меѓу производителите кога станува збор за органско производство. Со проектот го подигнавме нивото на информираност на земјоделските производители за органското производство и го зголемивме интересот и знаењето на земјоделците за важноста за промена од конвенционално производство во органско производство. Ние како здружение кое е насочено кон органското производство, особено ни е драго што секојдневно расте интересот за практикување на органскиот начин на производство и добивање на сертификат за органско производство. Здружението Проагрофармери не застанува тука. Во подготовка се и нови проекти и активности, сѐ со цел за унапредување и развој на земјоделието. Проектот е финансиран преку Г1 програмата на Општина Струмица.